30 јануари 2018 година. Зоран Лазаров, мојот пријател од Хамбург, Германија, испрати едно видео клипче, најверојатно изработено во Хамбуршки институт, каде што може да се забележи дека затемнувањето, делумното затемнување на месечината може да се види и од Велес утре, 31 јануари, во периодот од 16 часот и 55 минути, па некаде до кај 17 часот и 8 минути, 17 часот и 10 минути. Меѓутоа, образложено е дека тоа многу подобро ќе се види на самиот врв на Свети Илија или пак на Вршник, бидејќи доколку се наоѓате на централното градско подрачје, тоа потешко ќе се види, затоа што движењето, траекторијата на месечината ќе го пресече аголот над Свети Илија и некако ќе дојде месечината позади Свети Илија, така да не може убаво да се види. Значи, ова е оптичката видливост од централното градско подрачје, каде што не може да се види. А додека чиста оптичка видливост, тоа ќе се случи ако се наоѓате над Свети Илија и над Вршник. Ете, ова е видео клипче кое што го испрати мојот пријател Зоран Лазаров од Хамбург, Германија. Ева, ова е што се однесува од астрологијата. Толку од Метео Велес.